Демаскирани и вооружени лица, чиј идентитет се уште е непознат, синоќа околу 18 часот и 40 минути ограбиле над 8000 евро, случајот го пријавила 39-годишната службеничка, која во полиција рекла дека едниот од разбойниците ја турнал на подот, држејќи ја за устата и очите, а вториот од напаѓачите истрелал куршум од огнено оружје, кој го носел со себе. Секторот за внатрешни работи презема сите необходни оперативно-тактички мерки и активности во насока на откривање и паќање на сторителите и целосно расчистување на настанот. Проблеми со пари, заглавен до даска, си помислил да влезеш во банка со маска. Трши ситно, сонуе за милиони, со првата сметка два шамара джони. А сакаш мирен живот, чиста сметка, те тупат брат без пари, ти одираат четка. Во ЕУ и НАТО со лижење прашина, ти си само штрафче во ебената машина. Па дај направи кеш, имаш идеја? Бизнисмен од права класа, ме фаќа смеа. Мирис на бакнотот, тетовски бордел. Се ебат за пари, само избери хотел. Немаш пари, а сакаш секс? Плакаат за пичка, брат, луѓе со комплекс. И сега види, имаш проблеми со камата? Знам, не се преживува со една плата. Проблеми со пари, са главен до даска. Си помислил да влезеш во банка со маска. Сакаш кеш, кеш, кеш. Сакаш кеш, кеш. Проблеми со пари, за главен до даска. Сакаш да влезеш во банка со маска. Сакаш кеш, кеш, кеш. Сакаш кеш, кеш, кеш. Дигар, но јас те дигам со се теговите. И немам верба во боговите. Верувам во туци на чисти Валкани, наши, странски. Само да се пари хартија, а гинеме за неа историја. Иднина поврзани со неа, кај нас крв лука. Пари не враќаат, се мислат за нешто, оние што малко има. Научив да ги бројам уште од мали нозе, кога имав брк како Мирослав Клозе. И знај, нема да сопрам, да ги правам, го живам секој момент, па трошам и славам. Не ми значат, денес имаш пуф, утре немаш. Во играта некогаш даваш, некогаш земаш, но има одговор на едно прашање. Кој за колку се продал, кој за колку ке те продаде. Проблеми со пари, са главен до даска. Си помислил да влезеш во банка со маска. Сакаш кеш, кеш, кеш. Сакаш кеш, кеш. Проблеми со пари, са главен до даска. Сакаш да влезеш во банка со маска. Сакаш кеш, кеш, кеш. Сакаш кеш, кеш, кеш. Според изказите на учевици кои не сакаат да зборуваат пред камера, се се случило многу брзо. Виделе човек завиен со шалку со мозгавична брзина излегол од банката и избегал во непознат правец.